Укината социјална помош, проблеми со наплата на сметките, загрозени основните егзистенцијални потреби се само дел од проблемите кои можеа вчера да ги слушнат членките од Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ при посета на десетина социјално загрозени семејства во селата Градец, Пеклани и Трсино. Во насока на сумирање на состојбите на теренот преку неформални разговори со членовите на овие семејства, еднократно им беше доделена помош во храна со основни намирници. Општа констатација е дека никој од нас не може да биде рамнодушен на она што може да се види, во каква состојба се овие семејства, меѓутоа сепак чувствуваме некакво, нели, добро чувство, затоа што е сепак едно хумано дело, еден хуман гест, барем малку да успееме да им го разубавиме денот, со тоа што ќе доделиме дел од она што им се потребни намирници за да го истераат овој ден или оваа недела. И ваквите активности ќе продолжат и во иднина, затоа што сите мораме да бидеме свесни дека, иако е тоа малку, сепак не смееме да ги заборавиме овие луѓе, треба да ги посетуваме, да бидеме, нели, хумани и во иднина кога ќе имаме вакви акции, ќе повикаме поголем број на луѓе да се вклучат, затоа што е еден добар гест од луѓето за луѓето. Дел од тимот беше и лекар со медицинска сестра, кој вршеше прегледи на постарите лица кои на овие високи температури се соочуваат со високи притисоци и главоболки. Според најавите, овие акции продолжуваат во текот на летниот период, се со цел на овие лица кои се сметаат за најзагрозени да им се овозможи една минимална здравствена и